Во последната спроведена акцијска контрола на подрачјето на секторот за внатрешни работи Штип се санкционираа возачи кои управуваат возила со брзина поголема од дозволената, но и такви кои возат без возачка дозвола. Откако во предходните два дена повеќе казни се напишаа за возење без возачка дозвола, денешната статистика бележи речиси ист број на санкции за брзо возење и возење без возачка дозвола. Имено на 26 октомври 2021 година на подрачјето на секторот за внатрешни работи Штип, полициски службеници спроведоа акцијска контрола за санкционирање на возачи кои управуваат возила со брзина поголема од пропишаната. За време на контролата биле констатирани 7 прекршоци, од кои 5 во населено место и 2 надвор од населено место. На сите возачи им биле изречени соодветни санкции. Санкционирани биле и 12 други видови на прекршоци, од кои 6 за управување возило без возачка дозвола, 1 за нерегистрирано возило, 1 за технички неисправно возило, 2 за управување возило под дејство на алкохол и 2 за некористење на сигурносен појас. Од секторот за внатрешни работи Штип информираат дека засилените акцијски контроли ќе продолжат и во текот на наредните денови. Истовремено апелираат до сите учесници во сообраќајот да ги почитуваат сообраќајните правила и прописи со цел побезбедни патишта во државата.